Завршуваат последните подготовки за производство на најсилниот сериски автомобил во светот, Lotus Evija. Британските инженери ги финализираа прототипите со кои ќе се извршат последните тестирања, а готов е и погонот во фабриката во Хетел. Тој специјално е направен токму за него, каде рачно ќе бидат изработени 130 примероци, секој по цена од околу 2 милиони евра. Овој хиперавтомобил, за кој британците велат дека се однесува како ѕвер, а изгледа како убавица, располага со електричен погон од 2000 коњски сили. Тежок е 1680 килограми, а забрзува до 300 километри на саат за 9 секунди. Батериите сместени централно му овозможуваат возни својства и автономија до 400 километри. Првите купувачи на Lotus Evija ќе ги добијат своите возила ова лето. Со него Lotus се враќа меѓу влијателните актери на автомобилската сцена, овој пат под закрилата на Гили.